Војна ми, плиз, анонимно. Јас, братучетка. Значи, ти имам изгубена братучетка. Поздрав, Милио, јас ве сакам. Ако и вие мене ме сакате, лупнете лајк на 600 лајка, еве нова видео да докажеме дека сме најаки. Иначе, јас сум Никикс нормално и прво поздрав до Ојже, до Саши, тие се поздравен само долу коментари со хештег Никикс, најака фамилија во Охрид, види бицепс, ај пошироко. Денеска шо праиме? Денеска праиме многу јако видео, многу јако видео, а секој видео е исто. Ама мене ми е гајле. Битно е јас да си добивам прегледи, битно е вас да ви е смешно. Уау, колку ви е смешно, ич не ви е смешно. Фоловнете ме обавезно на Инстаграм, Никикс25, не знам што чекате за да учествувате некој од наредни видеа, а можете и женски да ве барам. Денеска читаме ваши тајни, да видам вие денеска дали мене ми имате изненадено, се надевам дека ми имате изненадено. Значи нешто кликбејтерс. Сите прашања што ги одбрав се стварно на над 18, што мислам дека деца треба да не го слушат ова, као деца, деца, ама доколку сте перверзни, ич не ми е гајле, слушајте го вие, саќате, зошто не. Успат, ако го гледате ова родители, стварно сам да се извинам, такви се вашиве деца, сфаќаш, такви се вашиве деца, такви ми поставувате вие прашања, то е тајни да речем на некој начин. Пред да ја дадам водата на другарката и брцнав добро во водата с кримето. Какво изненадување од младиот, не знам како да те наречам, ама од скреното име, така да, па, прати се, не можам да ти дам совет тука, затоа што ти си бил стварно грешен. Ти си бил стварно ко Никикс. Значи, летнати сме заедно, ама, па добро, шо и фалин малце вкус во Никикс, колку си гаден, ова, она. Девојка ми е трудна, а никој не знае. Значи, вакви си имам изнаслушано 100%, ама, па ништо чудно, ништо чудно. Значи, све постои во животов, така да, или во Македонијава, све постои, така да, не можам да се чудам, но затоа што не е прво ни последно. Никој не знае дека сум ти братучетка. Јас братучетка. Значи, ти имам изгубена братучетка. Буквално на, не знам дека постоиш буквално. Ама стварно братучетка ваква неам, брат, јас. Добро, братучетка, јас пак би те качил на автобус. Имам 14 и знам да тверкам. Слободно. Ти шо го имаш напишано ова? Ти? Ако се разбираме. Ако не се разбираме, добро. Ја понуди другарка ми на шо? На кровна со дупка. Шала на страна, па добро. Тоа е скроз нормално, јас мислам. Денеска е скроз нормално да се ојде на кровна со дупка. Братот ќе среди, само ти пиши ми која е таја. Јас ќе речам, ако не ојш со него. Ако не ојш со него, уште еднашка мене не ме гледаш. Пијан заспав во ВЦ, дури се капев. Па ти си батица, луд. Са, искрено, искрено да правиме муавет. Значи, тоа на забави искрено, наискрено не сум пошол премногу пати, не сум пошол многу пати, ама сепак сите ве сакам, ако сакат некоја женска летово, дој ме само. Инстаграм Никикс25, не знам што чекаш, значи. Имам секс на 8 години со сестра ми. Па бато. Заш, што да кажам на ова? Што да кажам на ова? Не знам, не знам, она, не знам дали сте реални, не можеш да знаеш што и како денеска имат, така да јас би рекол дека ова е до некаде вистина. Ќе избегам на одмор со дечко ми, вау, каква романтика! И јас би сакал со некоја, така да, DM Никикс25 на Инстаграм со две Р да се знае. Убо е, убо е што си замислила така, ама не да избегаш, туку стварно да прашаш, знаеш, да уживаш, а не да те барат као еден месец кај е или една недела, на пример, или Охрид ако сакаш дојди. Ако сакаш дојди Охрид, слободно. Ништо не мислам јас, да продолжиме на следно. Пред два дена изгубив невинност. Па добро, мислам дека беше овде. Сега со комшивка ми на 14 години. Па бато сигурно си ја решил, верувам во тебе, хештег Никикс25, знам дека имаш решено. Иначе сабскрајбете се, доколку не се имате сабскрајбнато, да станеме најака фамилија во Охрид. Ај пошироко, не знам што се фатив загла, мислев некоја реакција прам. Бога ми, ако било убо, уште продолжите. Пляс, чао, пријатно. Дека на тебе, анонимно нека биде, плиз, мајка ми ти е фан. Па сега прати. Ако јас си кажам на мајка ти или мајка ти знам дека ќе го гледа ти, ако важно не си машко, бе. Важно не си машко, така да мене ми се фаќа исто, а јас на тебе што правиме тоа? Војна ми, плиз, анонимно. Уу! Е, ова ми изненади. Ова ми изненади, стварно, она, не знам, не знам што да мислам, не знам што да мислам после ова. Јас мислам дека имам најаки фанови. И за некој во коментари, најаки фанови што ти пишет ова, што ти пишет она. Никикс25, најака фамилија во Охрид и пошироко, така да не знам што чекате да се сабскрајбните. Те гледам, а не сум ти се претплатила. Па не знам што чекаш. Одма да се Никикс25, најака фамилија, види, и преку тренеркава, имам бицепс, имам бицепс преку тренеркава, многу јак бицепс имам, стварно. години и ме начека другар ми. Јас да бев ко другар ти ќе влезевме тројка, ама сеа не знам. Не знам како ти паѓат, што ти паѓат, другар ти. Дали ти е баш добар другар? Ако те начекал некој добар другар, тоа што требеле да ја... Пушам цигари, никој не знае освен дечко ми, па сега и јас знам. Така, луѓе, тоа е тоа за овој видео. Лајкнете, сабскрајбнете се, знам дека е ова малце пократко и понеинтересно, искрено, а се надеваме дека не е интересно. Ама, лајкнете сепак да влеземе во рекомендед, сабскрајбнете се, станите, ние сме најјака фамилија во Охрид и пошироко, а ние се гледаме после ново видео. Ра, па, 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 и ра.